Проекти.gov.мк, новата дигитална платформа со која владата отвора нова поглавје во пристапот за поголема транспарентност. За прв пат граѓаните, новинарите и целата јавност имаат целосен увид во реализацијата на проектите за општините финансирани од државниот буџет. Секој може да провери кој проект се реализира, во која општина, со колкав буџет, во која фаза на реализација е, дали има договор и кој е изведувачот. А информациите се достапни само со неколку кликови. Премиерот Христијан Мицкоски вели дека владата нема што да крие затоа што работеле честно, транспарентно и во интерес на граѓаните. Со оваа платформа транспарентноста ја носеле чекор поблиску до граѓаните. Транспарентноста за нас не е формална обврска. Таа е суштинско демократско правило. Таа е основа на довербата, основата на стабилност, основата на вистински одговорни политики. Во општество кое секојдневно се соочува со лажни наративи, дезинформации и манипулации, единствениот одговор е отворена држава со отворени податоци. Затоа оваа платформа е секундарно технолошки проект, а примарно политичка порака. Немаме што да криеме, затоа што работиме честно, транспарентно и во интерес на граѓаните. На платформата веќе се објавени дел од 288 проекти од првиот јавен повик со вредност од над 75 милиони евра. Од нив 193 се целосно завршени, 26 се во финална фаза, а 89 се во активна реализација. Дополнително, преку вториот повик стартуваат 828 нови проекти со вкупна вредност од над 225 милиони евра. Денес можеме одговорно да кажеме дека сите 288 проекти се започнати. За сите се склучени договори со економски оператори. Тоа значи дека нема застој, нема празен пат. Проекти.gov.мк символично ја отвора вратата на јавните финансии за секој граѓанин да провери, следи и праша. Од владата велат, одговорноста и увидот стануваат сѐ поголем дел од секојдневието на граѓаните на Македонија.